Во текот на вчерашниот ден полициски службеници од мобилната единица за безбедност на сообраќајот на патиштата спроведоа зајакната акциска контрола на територијата на град Кавадарци и Неготино, при што превземени се вкупно 86 мерки, меѓу кои за возење без возачка дозвола 8, 17 санкции за нерегистрирани возила, 42 мерки за возење над дозволената брзина. На сите возачи им се издадени соодветни санкции. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите граѓани на Република Северна Македонија да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи за да имаме подобра и посигурна безбедност во сообраќајот.